Во Шарлот, Северна Каролина е воведен полициски час поради протестите кои веќе трета ноќ продолжуваат откако полицаец застрела афроамериканец. За време на протестите дојде до судири меѓу полицијата и демонстрантите кои бараат правда во врска со инцидентот во кој беше убиен 43 годишниот Кейт Скот, кој според полицијата не ги послушал наредбите да го фрли оружјето. Семејството на Скот тврди дека тој немал оружје, туку држал книга во рацете и побара од полицијата да ги објави видеоснимките од настанот. Семејството според нивниот адвокат ги видело снимките, но на нив не се гледа дали Скот држи пиштол или книга, и оти снимките отвораат повеќе прашања отколку што нудат одговори. Инаку на протестите демонстрантите повторно извикуваа нема правда, нема мир и немојте да не убивате и бараа праведни судски процеси. Пред полицискиот час во Шарлот беше воведена воредна состојба и беа распоредени сили на националната гарда. До ова дојде откако беше застрелано едно лице за кое полицијата наведе дека не била одговорна. До сега, за време на протестите, биле ранети 8 цивили и неколку полицајци, додека десетици демонстранти биле уапсени. Гувернерот на Северна Каролина, Пет Мекрори, одби да наведе колку припадници на националната гарда се распоредени во Шарлот. Со социјалните медиуми овие денови, луѓето многу лесно ја знаат логистиката на потенцијалната јавна безбедност. Треба да го почитувате правото на гувернерот и правото на шефот на полицијата да не ги покажат сите нивни карти. Председателот Барак Обама, според портпаролот на Белата куќа Џош Ернст, разговарал со градоначелниците на Шарлот и на Тулса, каде што исто така имало протести за последните убиства на афроамериканци. The president also hopes that the rights of peaceful protesters will be protected. But he also believes that it should be made clear that the protests must remain peaceful. На мирни протести повика и републиканскиот председателски кандидат Доналд Трамп, кој изјави дека најголеми жртви на нередите се токму афроамериканците во Шарлот. The main victims of these violent demonstrations are law-abiding African Americans who live in these communities and only want to raise their children in safety and peace. Последните убиства на афроамериканци повторно ги зголеми тензиите за прекумерната употреба на сила од страна на полицијата, но и за расната поделеност и сиромаштијата во Соединетите држави. За повеќето аналитичари, токму ваквите инциденти ќе имаат известно влијание врз трката за иден американски председател.